Пријатели, добро ми дојавте нов понеделник. Речи си на средина од месец мај, одлични сончеви температури, одлични сончеви денови не очекуваат пред нас, така што во целост ќе го искористиме и овој нов месец од оваа 2021 година. Се надевам дека ги користите можеби некои од вашите годишни одмори, они кои што стана, меѓутоа како и да е, летото е пред нас. Ви благодарам што и днес ќе одлучите да се дружите со нас како попладневна екипа на Телма, преди официјално да се ги погледнете сите примирни денешни и телевизиски појаси и емисии. За почеток само ќе кажам дека денес го најавуваме креативниот бизнес Куп Северна Македонија 2021 година. Повторно ќе кажам, со две дами ќе имаме прилика да го најавиме и тоа инспирирани од глобалните случувања во секторот на култура и креативни индустрии и ограничените национални можности за домашните предприемачи кои што работат во областа на лабораторијата на социјални иновации. Поточно, ќе кажам, Смартап, до сега многу пати ни биле и соговорници, многу финалиња, многу различни проекти сме најавувале со млади предприемачи кои што имаат фантастични бизнес идеи, кои што меѓу другото ги креираат, а сето тоа е некако и тесно поврзано со нашата заедница и македонскиот народ. Поточно, Смартап во партнерство овој пат со Унијата на македонски професионални асоциации во креативните индустрии, Умпаки, го организираат овој прв за оваа година креативен бизнес куп Северна Македонија. Всушност единствен ќе кажат меѓународен натпревар кој што е за иновативни деловни идеи, поточно производи или услуги од креативните индустрии кои што имаат потенцијал да растат на глобално ниво. Се организира годишно во повеќе од 70 земји што представува вистински куриозитет би рекол и за Македонија, бидејќи првпат се случува кај нас, така што еве и овој пат под капата на Creative Business Network или како што кажав, креативен бизнес куп Северна Македонија за првпат и кај нас. За се тоа и нели датумите за нели идејата, која е целна група, одзивот каков е на бројот на пријавени кандидати, како тече процесот во овој период, ќе најавиме со Софија Богева, која што е координатор на проектот Креативен бизнес куп Северна Македонија и Елена Бојаџива, која што е всушност дел од екипата на Умпаки, кои што меѓу другото нели заеднички го организираат овој настан или Умпаки, која што е асоцијација на креативни индустрии. Елена и Софија некаде за 10-15 минути во нашето Телма клуб издание. Ке се подсетиме на една убава летна тема, чисто да ви дадеме да убав музички дух на самиот почеток и следете не до крај и денес некој прилика 40 минути сме на Телма телевизија. Yeah.
шай во мене, само пепел остана. Едново освежување низ телевизиската магија денес на Телма телевизија. Апсолутно мислам дека во моментот ги држи, јас го велам ке го задржи врвот уште долго време на нашите македонски топ листи Лара Иванова, со оглед на тоа дека е навистина една од дамите кои што донеса вистинска свежа мала револуција. Едва чекам повторно во студиото да промовираме, така што таа за некои 7-8 месеци промовираше неколку синглови и знаете дека ние сме и формат како Телма клуб кој што поддржува македонска музика, така што well done, браво за Лара Иванова и кој сега крив на нашите Телма фреквенции ширум Македонија. Веќе споделив, одлични дами, фантастично уживање денес овој понеделник во Телма клуб. Знаете дека секојдно се обидуваме да најдеме корисни информации, корисни теми, јас би рекол платформи кои што делуваат особено во светот на предприемачите, бидејќи мислам дека ова е сега нивното време, па токму затоа ќе дадеме аплоз, френетичен аплоз за официјално и како што споделив за првпат годинава креативен бизнис клуб Северна Македонија 2021 година, ки ни се вклучат од своите работни канцелари. Колку што има прилика да дознам, Софија се јавувам надвор од Македонија, може ке ме поправи ако погрешив, меѓутоа, како и да е, денес во нашето виртуелно Телма клуб издание, Софија Богева, која што е координатор на проектот и од Смартап Лабораторија за социјални иновации, како и Елена Бојаджиева, Македонска професионална асоциација на креативни индустрии Умпаки. Споделив тие многу повеќе ќе ме надополнат, бидејќи тоа е нивен проект на кој што ќе говора денес, инспирирани од глобалните случувања во секторот на култура и креативни индустрии и ограничените национални можности за домашните предприемачи кои што работат во областа на лабораторијата, како што и сподели премалку за социјални иновации, Смартап во партнерство току со Унијата на македонски професионални асоциации во креативни индустрии Умпаки го организираат овој прв креативен бизнис клуб Северна Македонија. Ви благодарам за вклучувањето. Елена во горниот кадар, Софија во долниот кадар, чисто вака да ви ги представиме нашите дами во Телма клуб. Одлично ми изгледате и ве поздравам од нашето студио. Фала и добро, Марко, фала на Букана. Баш ми е драго да сме пак кај вас. Во секое време, јас тоа го кажав на самиот старт, години помина, уште кога во утринските термини се дружевме и кога најавувавме разноразни проекти кои што даѓаат и не се нели од град Скопје и така натаму. Меѓутоа, кога го добив всушност и повикот, поточно нотификацијата дека ќе се одвива проектот, апропо како што кажав, креативен бизнис клуб Северна Македонија, навистина сакав да го презентираме, сепак станува збор за една, јас би рекол, нова генерација на свежи идеи, на убава деценија која што носи, јас би рекол, идеја од страна на новите бизнис заедници и предприемачите, така што навистина ми е драго што ќе можеме малку да дадеме ние како медиумски канал простор за вашиот проект. Добрили сте ми и покрај нели целата ситуација со пандемијата, верувам дека по насмевката на лицето или таа експресија ќе ми укаже дека во моментот сте добри, работите и знам дека сте ми живи, здрави, сите под контрола, се е под контрола. Супер сме. Да, супер за сега. Супер. И еве, се обидовте сепак во овако можеби нели потешко време, меѓутоа во време кога сите некако се адаптиравме да го искриирате ова прво издание. И навистина би честител како и дојде до точка идеја да се креира еден ваков проект, нели, кој што ќе биде апропо некако и потик за културата и креативните индустрии. Кој сака како така. Сака слободно нека си сподели, надополнувајте се, тука сме непосредно така. Да си бидеме за публика. Како дојде? Мислам дека долго време, тоа долго време, можеби последните година две,
Ептен работевме од делот на дигитализација на услуги, особено преку смартапот со работа со градот Скопје и Центарот за иновации. И некако цел тој процес, како да се види дека фали некаков елемент, фокусот континуирано беше на IT технологија, на дигитализација, на услуги, меѓутоа некако у време на пандемија се виде дека фали малку креативност, фали малку некоја нова енергија, да се размрдаме од секојдневието. И некако мислам дека кога има желба човек да направи нешто и така се случуваат одредени работи, случајно преку други контакти се имав шанса да се упознам со директорот на Creative Business Network. Тоа е ствари една глобална фондација, односно мрежа, која ја финансира данската влада и моментално да го спомна сум у Данска. Целта е да прекрасно. Чекам магнет. Уште од таму ми недостасува. Мала шега. Целта и на самата мрежа е баш тоа, значи да потекне развој на нови предприемачи, на самиот сектор за култура и креативни индустрии, како може би една од најбрзо растечките економии во светот, барем согласно последните информации кои излегува од страна на Обединетите нации. И гледачи од друга страна и кои се можностите, кој е потенцијалот во странство, меѓутоа гледачи го домашниот пазар, и луѓето како Елена и целиот тим на од Баки професионалните асоциации кои работат во овој сектор, мислам ни се укажа супер можност да ајде да пробаме да работиме нешто заеднички. И баш целиот проект некако се организира во еден месец. Стапивме во контакт со секторот, гледавме можности како може да станеме партнери, кои се условите да се биде партнерот од Македонија. И некако така, со ентузијазам од двете страни, седнавме, окей, ќе го правиме ова, како да распределиме обврски, кој што да прави, и на крај некако супер излезе. И баш поради што е пандемија, мислам дека се погоди и периодот. Не ни треба никакви финанси, значи мислам дека ова е баш еден и од најдрагите проекти. Го правиме волонтерски, го правиме бидејќи има заедница, има луѓе што сакаат да направат промена. И поради тоа што е хибриден, односно онлайн настан оваа година, немавме ниту толку потреба за финански средства за организација на сала, нели покани на учесници и слично, како што оди на стандардните настани. И така некако тој ентузијазам и интерес и тоа што се прави у Македонија не е можеби доволно видливо за јавноста, па дури и за нас како смартап и покрит тоа што работиме многу со млади предприемачи, некако креативниот сектор беше како бутнат на страна или работи самостојно, и мислам дека ова беше супер прилика да некако здружиме сили заеднички и да успееме да направиме некаква промена, па макар и мала, со е овака иницирање на еден прв креативен бизнес клуб во Македонија. И апропо важна е промената, ми се допаѓа тоа што сподели дека на некој начин ова се одвива под волонтерски дух или ќе кажам пробоно во име нели секако на нашата заедница, бидејќи нема да погрешам дека ти сподели дека една убава интернационална нишка има целиот овој настан, бидејќи се организира годишно во повеќе од 70 земји, за прв пат се случува кај нас, така што и како што кажа, имаше прилика и првото лице на Creative Business Network да го запознаеш и да се побрза некако Македонија да ја ставиш на оваа мапа заедно секако со Мпак и Елена и целиот тим. Ќе кажам, ова е отворен свет сега за предприемачи. Можеби нели да речеме и повозрасната популација која што е нели во една друга фаза од животот, не секој а сака да дознае за овие теми, некако да им ги доближиме овие настани. Сепак сакам да знам дали во овој сектор, на овој проект, припаѓаат можеби не само младите луѓе кои што се предприемачи, кои што нели го имаат сега залет и зенитот кој што го доживуваат во својот живот, дали стана збор за можеби, условно кажано, ајде да не кажеме, бидејќи тоа се навистина луѓе со едно поинаква свест, кои што се да речеме во оваква бизнис заедница. Меѓутоа ајде да речеме аматери кои што добро влегуваат во светот на предприемачите, или да речеме ова е целна група и за ветераните кои што се веќе докажани во светот на оваа група предприемачи. Па токму така ти точно ја најде главната нишка, Марко, баш на тоа што е всушност овој куп, затоа што
целната група претежно на голем број на повици од овој тип се за млади, а овдека нема ограничување во години, значи може да аплицираат и по возрастни. Всушност, кај нас тоа и се случи, имаме од 15 годишни до 55-65 годишни автори на проекти. So there is no затоа... age limits. Значи нема граници на годините. Но да, и јас сум за тоа затоа што многу често повозрастните се поаналитички настроени кон тоа, повеќе време посветуваат на одредена идеја, повеќе разглобуваат, така што баш ми го имаат можеби прости на дигресија еден традиционален начин на размислување кој што понекогаш е неопходен, можеби да се поврза со младиот дух. Да речеме. Апсолутно. Е, сега да речеме, овој креативен куп е надпревар на иновативни идеи кои што имаат прецет потенцијал да растат глобално, не само локално, и тоа е еден плюс. Прецет да имаат креативност, иновативност, некоја идеја со одреден потенцијал на пазарот и да имаат условот беше регистрирана фирма кај нас. Исто така, нема ограничување во степенот на реализација на проектот. Значи, може да биде само идеја на хартија, буквално, може да биде прототип, може да има демо верзија, може да биде и комплетно готов производ и тоа отвара многу можности за аплицирање. Повторно ќе кажам, многу интересно изгледа видеото кое што го погледнавме апропо. Колку време се одвива всушност настанот години наназад кој што потекнува, ако не се лажам, е архетип, нешто автохтоно, како да речам, од Данска, Софија, така? Да, значи првиот бизнис клуб започна тука во Данска, се реализира, мислам дека повеќе од десетина 12 години, и со текот на годините така се зголемуваат и бројот на партнерите низ целиот свет. Меѓутоа националниот клуб си е засебен настан за разлика од глобалниот клуб и процесот е таков да секој национален партнер го организира ваков креативен клуб во собствената земја и по изборот на еден национален победник, националниот победник потоа оди ја представа Македонија на светското финале, кое секоја година се реализира во Копенхаген, тука во Данска. Дали ова финале се случува на оваа сцена која што во моментот ја гледаме на екран? Да, верувам. Добро. Одлично изгледа, мора да кажам, целиот пакет, тебе каде што, не знам, излегуваат министерот за финанси, колко што прочитав некаде и така. Да, значи баш од една страна е супер што нели годинава настанот се одвива онлайн, меѓутоа и нели можноста да директно се учествува и да се биде дел од таа атмосфера тука во Копенхаген, верувам дека е многу поразлично. Меѓутоа како и да е нели супер е да видиме каков ќе биде интересот и е интересот за креативниот клуб годинава, за да може и следна година да на настанот биде организиран и со физичко присуство и да можат и победниците да бидат дел од таа атмосфера во Копенхаген. Инаку самата програма за купот за националниот е оставена на секој национален партнер да реши каков тип на активности ќе организира пред самиот национален куп, односно домашното финале. Оваа година сакавме да малку да размрдаме и како први партнери да може да покажеме малку повеќе кои се можностите што ги нуди Македонија и дека имаме и мрежи и на професионалци и на експерти и на предприемачи кои стварно може да дадат допринос. Па така самата програма за купот започнува на 13 мај. Иако е национален празник, нели малку бевме ограничени со време, и започнува со еден панел, 3-часовен, на тема креативните индустрии, дали е тоа новиот мотор на македонската економија. И овој ден е уствари, односно овој настан е посветен баш на тоа малку да продискутираме, да ги отвориме на маса можностите да се продискутираат кои се предизвиците од страна на сите сектори и како академијата и образованието дава придонес во развој на кадар од делот на креативни индустрии и култура, меѓутоа да го слушнеме кој е патот и кои се предизвиците на предприемачите кои работат во делот на култура и креативни бизнеси и на крај да видиме кој е ставот на јавниот сектор, колку јавниот сектор го гледа развојот на креативни индустрии како можеби еден мотор, односно двигател на економијата. И секако малку и дел да опфатиме на веќе постоечки и развиени фирми во Македонија, каква е нивниот поглед за соработка со предприемачите од овој сектор, со цел развој на нови решенија и можеби трансфер на нова технологија, спојување на различни сектори и гранки со цел доаѓање до
до решенија кои може би се подобри, подобри за сите. А од 13 до 14 извини до 19 мај ни трае онлайн академија, тоа е за сите од апликанти, односно 10 избрани апликанти од сите вкупно пријавени, ќе имаат можност да во оваа недела дена посетат неколку онлайн сесии со предприемачи, експерти, академици кои ќе зборуваат на различни теми од интерес за развој на самиот бизнис и ќе имаат можност за еден на еден менторшип со одреден ментор зависно од потребите на самата компанија или организација. И со тоа заклучот 21 мај е финалето, односно купот, на кој овие 10 компании ќе имаат можност да ја презентираат својата идеја пред жири, кој во исто време е и домашно и интернационално, зашто се потрудивме да пробаме да измешаме малку луѓе без разлика што се организира самиот куп во Македонија, да дадеме можност можеби до пристап и до нови полулокални пазари пред нели учество на глобалното финале. Така што тоа на паѓа, да. Мислам тоа би сакал да ми пред да ја прашам Елена за одзивот можеби на пријавени. Дали мислите дека сериозно бидејќи сепак сум лаик, а вие некако го познавате тој сектор многу повеќе или да речам нели таа категорија. Дали Македонија бидејќи сепак сме од европската мапа. Ние сме дел веќе од глобализацијата. Не можеме да бидеме иземени од листата. Може би треба малку посвесно да работиме нели прогресивно и проактивно во иднина. Верувам дека тоа се случува вака со ваков потик и како вас дами. Меѓутоа дали Македонија е генерално добро седиште да речеме за предприемачи, бидејќи знам дека Софија со тебе многу пати сме говориле за разни проекти кои што сте ги имале заедно со град Скопје нели Смартап од лабораторијата за социјални иновации. Навистина било силен потик и една позитивна платформа за градење за младите бизнис идеи и за предприемачи. Меѓутоа би сакал и одделена да слушам дали сериозно мислите дека сериозно е едно убаво јадро и плод оваа земја за младите предприемачи. И меѓу другото би сакал Елена те прашам што всушност работи последниот период и би сакал некогаш да одделиме малку и време за македонската професионална асоциација на креативни индустрии Умпаки каде што си всушност и ти дел од таа екипа. На кратко вака да објаснам што е всушност Умпаки. Тоа е една унија на македонски професионални асоциации во креативни индустрии која што е оформена пред неполни 2 години. Идејата беше токму таа да се обединиме во заедничката креативна работа, затоа што сме мал пазар. Секако секоја асоциација си работи одделно за себе, меѓутоа унијата работи на многу поголеми, посериозни проекти. Многу е важна таа грижа за креативните индустрии генерално секаде во светот, затоа што факт е дека креативната економија расте побрзо од која и да е друга економија моментално и една од ретките која што не беше толку засегната од пандемијата. Значи одредени сектори беа, меѓутоа одредени беа и во плюс, да кажеме. И постојано расте таа побарувачка на иновации, сложена, да речеме, креативна работа, која што е многу тешко да се автоматизира. Значи, вие не можете креацијата, креативната работа да ја автоматизирате се уште. Сметам дека да, има кадар кај нас, меѓутоа голем дел од кадарот ја троши енергијата за работа задна страна, значи не работата аутсорсинг. Да. Идејата е да се задржат тука и да работат во нашите креативни сфери. Во ред, веројатно имаме во моментот мала дисконекција со интернетот. Ке ми дозволите повторно да се искомуницирам 2 секунди, само знам дека е малку непријатно. Ке се обидеме, сепак станува збор за нели интернет мрежа. Често се случува, мислам дека ќе ги добиеме повторно Софија и Елена. Во моментот Софија секако имаме, се надам дека и Елена ќе ни се приклучи. Софија, може со тебе да продолжиме додека ни се вклучи Елена. Како тече процесот и самата програма? Сподели ти за дека за само некој ден или започнува целата програма од 13-ти. Она што е интересно дека ќе биде и убаво искуство за сите оние финалисти кои што ќе бидат поканети всушност да учествуваат на ти веќе најави таа онлайн академија. И ме интересира најчестите теми на кои што се пријавуваат кандидатите. Погледна во видеото, светот на роботиката е дефинитивно едно од можеби оние кои што се најмногу се располагаат некако можеби со идеи. Така. Уделот на... мислам дека тоа беше прво нешто што и нас ни беше од интерес да видиме каков тип на
на компанији и организацији ќе бидат дел, односно ќе изразат интерес да се вклучат на купот. И можам да кажам дека има од се по нешто. Имаме од околу 25 апликации, тоа иако е нели не е некој многу голем број, меѓутоа за првпат настан кој се организира у делот на креативниот сектор е сосема доволен. Еден, значи од главните, мислам дека причини зошто немаме голем број на предприемачи, односно и на апликација, дека голем број од креативците во овој сектор работат како фриленсери. Немаат собствени фирми, не се дел од асоциации, работат индивидуално, а тоа беше еден од условите да се учествува на самиот купе, да мора да се има регистрирано или фирма или организација. Добивме различни апликации од онлайн галерии, за кои не ни знаевме дека постојат у Македонија, до интересни академии за филм, правење музика и слично, до гастрономија. Значи, компанији и организации кои работат баш со органска храна, органско производство и едукација. Имаме дел од илустратори, анимација, значи има различен тип на апликации. Денес сме баш во процес и на евалуација да видиме кои се тоа се има пријавено и кои се тие 10 финалисти кои ќе продолжат нели понатаму во целиот процес. Меѓутоа вака за прв пат баш сме позитивно изненадени. Имаше, ако се сеќавам, и две апликации кои поврзуваат креативни индустрии, уметност и животна средина. Како може преку уметноста искористување на отпадот да креираме нови решенија, а воедно и да обезбедиме заштита, односно промовираме заштита на животната средина. Така да тоа е на кратко од досегашниот процес на читање на самите апликации. Денес ќе привршиме и наскоро сите 10 пријавени предприемачи ќе бидат и објавени на самата страна на купот. Бидејќи тоа беше една од можностите да секоја од овие фирми, компанији и организации добие можност за презентација на самиот сајт на креативниот бизнис куп. Така да тоа на кратко, Елена, мислам дека ни е назад. Елена, се приклучи, Елена, добро да дојде назад. Мине рове, извинете, интернет. Не знам до каде ме слушнавте предходно, предпоставувам дека Софија одговори за мене нешто, доколку да. Не беше јасно. Значи, бројот на пријавени, валјда го кажавте. Слободно можеш да го преповториш и меѓу другото, јас би сакал тука и да надополниш за дали децата кај нас доволно запознаваат, еве да речеме, доволно да речеме во областа на креативните индустрии, или се уште треба потик можеби од ваков карактер на проекти. Бидејќи се потврдивме дека кај нас лежат квалитетни, прекрасни млади предприемачи или луѓе кои што имаат еден невиден потенцијал кој што едва чека да позитивно, ќе кажам, експлодира широм светот, особено на вакви сцени. Апсолутно, меѓутоа недостасува тоа запознавање на младите уште во многу рана возраст, да кажеме во основно образование, па дури и во средно образование, затоа што чувствуваме дека сегашните генерации имаат празнина во таква насока и не знаат како да ја пополнат. Да речеме, сите извештаи на Европската комисија и слично сметаат дека креативата е една движечка централна сила и мора да се работи на неа. Имаме безброј примери во светот како тоа функционира. Да кажеме, на Јужна Кореја воведува во основно образование предмет анимација, така што тие со своја 12 или 13 годишна возраст излегуваат како деца кои што знаат некој 12. Значи, не значи дека сите ќе се добри во креатива, туку знаат занаја, знаат, имаат вештина за да заработуваат понатаму. Ние се судираме и со еден друг проблем за кој што јас многу сакам да зборувам и да го потенцирам, а тоа е пред се, за жал, неинформираноста на родителите каде се можат децата да работат. Бидејќи јас предстоје сум и професор на факултет,
баш во креативна индустрија, проблем е кога доаѓаат деца и се запишуваат паралелно и на медицина и фотографија. Тоа поради моментот на алтернатива или да речеме кога нели има за жал некаков притисок од страна на општеството или можеби нели да не потенцираме конкретно на некој родител поединечно бидејќи секој го сака најдоброто нели за своето чедо, меѓутоа мислам дека ако негде се забележува креативен потенцијал, вистина би требало да се втурне, да се даде патоказот на истото. Да. Дали може би како еден недостатокот на информација, например, не знам дека дете ако биде аниматор може да заработува три пати повеќе од колку сите нас тројца заедно. Да. И покрај значи, да речеме финансискиот надомес кој што би го имал тоа дете, сепак мислам дека потенцијалот е вистинската работа што треба да се ја прикаже во светот, а потоа нели комфорниот момент ќе се доде со финансиите. Значи дека можеби да не вперуваме во прст, меѓутоа мислам дека нели и образовниот систем, не само кај нас, веројатно и во светот треба да колаборира можеби со вакви идеи, да, да се најде некаква средина за да може да се некако исфрлат како една убава цунами овие млади таленти. Апсолутно, да. Затоа што во светот веќе почнуваат да вметнуваат, знаете, на пример имаме предмет ликовно, меѓутоа тој може лесно да се трансформира, да се спои со работа со компјутери, да се трансформира во некој почетоци на анимација. Нормално нема сите деца да се аниматори, меѓутоа во таа критична возраст кога можат да се откажат пак од љубов, ако веќе ја имаат, е проблем дека ги губиме во образовниот процес. Така. Ми интересира нема образование, извини што те прекинувам, нема неформално образование што го покрива тоа, да речеме 10 годишно дете сака, не знам, сторителинг, сака анимација, нема каде да се запише. Некаде кон крајот би сакал да ја прашам, дали во моментот рокот за аплицирање се уште во ЕК, за оние кои што не следат, се надам дека темата, јас секогаш што бидам и ве заедно и со благодарение на вас да ги доближам овие теми, да речеме од оваа страна, јас како медиумски работник на Телма, а вие, да речеме, директно инволвирани во креативниот бизнес сектор. За жал, рокот ни заврши, синовќа. Добро. Значи, 9 мај, имаме дури продолжување. Првичниот рок ни беше до 4 мај. Ние рекоме дај заради празниците да оставиме уште малку простор за некој дополнително кој не стигнал да се информира. Рокот значи заврши вчера, со тоа се нели ги комплетиравме за оваа година апликациите и сега останува да нели да тие што се заинтересирани можеби не следат на четврточната панел дискусија, таа ќе оди и на Zoom со регистрација, меѓутоа ќе оди и лајв на Facebook, така да доколку има интерес да се чуе повеќе на темата околу креативните индустрии, можностите за нели за развој да се биде дел од целото тоа, се поканети да бидат дел и секако ќе биде отворено и главното финале, односно купот на 21 мај, кој исто ќе оди онлайн, значи со стриминг на Zoom и на Facebook. Целосно, така да имам хибридно, поточно, виртуелно. Да, секој да ги следи 10 предприемачи, односно компании, може би да некој се инспирира и да сака да подржи одредена компанија, без разлика да нели од тие 10 не сите нема нели да бидат од првите 3. Меѓутоа ќе сепак ќе се отвори колку толку се надава можности за соработка и изразуван интерес од страна и на другите сектори кои работат во земјата, а потенцијал секако има. Имаме потенцијал и не само дел на кадар, меѓутоа и како земја, значи ако земеме делот на филмот и потенцијалот на Македонија у природни богатства, можности нели за како историја со уметност да се врзе, мислам дека има многу можности за отварање на нови работни места и за так баш да креативните индустрии станат можеби новиот двигател на македонската економија. Има креативци, нели останува на нас да секој сам даде некаков придонес, секако нели сите оние институции кои имаат можност да стварно делуваат на одредена промена би било супер. Може ли да закажеме здравје Боже една Zoom конференција каде што ќе ги имаме можеби финалистите или луѓето кои што ќе бидат дел од ова големо финале или некако еве со вас некако во колаборација уште еднаш да направиме едно продолжение на оваа приказна? Секако дека може. Отворени сме ние секогаш и мислам дека би било супер шанса за победниците да бидат дел од оваков настан на телевизија. Супер.
Софи Елена, ви благодарам неисцрпно за тоа што и покрај или сега во последен момент подготовките така натаму одвоивте време овој понеделник да го поминете со друштвото на Тилма телевизија и ви благодарам што сте прекрасни дами, прогресивни дами кои што даваат потик и позитивен ветер што се вели за предприемачите. Ти благодарам, Марк, за покана и се гледаме во наредна прилика. Поздрав до сите гледачи. Поздрав до Данска, Елена, поздрав до Скопје. Поздрав. Убав остаток од денот, се гледаме, дами. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам за учеството денес вака од таа страна на камерите. Се надам дека уживавте во оваа денешна тема. Продолжуваме и понатаму, имаме убави примерни изведби и денес и понатаму. Се надам дека оваа недела за многумина ќе биде скусена поради нели Рамазан Байрам празникот кој што го имаме во оваа работна седмица, така што се надам дека и многумина од вас ќе ги искористат повторно можеби слободните денови. Се слушаме, гледаме утре повторно со нова тема. Чувајте ми се до тогаш.